Првомајскиот продолжен викенд од раните утрински часови ги наполни граничните премини за излез од државата. Освен на Богородица Евзони, засилени гужви се можни на граничниот премин Дојран, како и на Прешево при излез од Србија. Дополнителен хаос во Грција носи најавениот 24-часовен штрајк по повод 1 мај, организиран од Поморската федерација, на кој се приклучуваат и работниците од јавниот транспорт. Дополнително, во повеќе градови се најавени синдикални протести и маршеви, поради што се очекуваат застои и ограничувања, особено во Атина и Солун. Соседна Србија пак од утринава осамна со минусни температури и снег на две од најпопуларните планински туристички дестинации, Златибор и Копаоник. За оние кои ќе останат дома, од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат. Во деновите од овој продолжен викенд ќе имаме променливо облачно, доста и посвежо време со температури кои ќе бидат под просекот за месец мај, ветровито, со повремени локални врнежи од дожд. Ќе биде доста ветровито во Штипскиот регион и во источните делови од земјава. Значи, до недела ќе дува умерен, повремено и засилен ветер од северен правец, кој локално ќе надминува брзина над 60 километри на час. Во сабота ќе има повремен локален дожд, додека утре и во недела не се очекуваат врнежи од дожд, променливо време со сончеви периоди, но доста посвежо. Празниците денови, според Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, често носат и зголемен број сообраќајни незгоди, дел од нив со тешки последици, по што упатуваат апел. Доследно почитување на сообраќајните правила, користење сигурносен појас, избегнување користење мобилен телефон при возење и строго избегнување управување возило под дејство на алкохол. Дополнително се препорачува возачите да ја прилагодат брзината на условите на патот и да прават редовни паузи при подолги патувања.